регионални вести. Ова се настаните на денот. Одбележана 20 годишнината од масакрот кај Тетовското село Вејце. Невработените во Гостивар покажаа огромен интерес за користење на неповратни пари од државата за отворање бизнис. Лекарите апелираат за празниците да се почитуваат заштитните мерки. Одбележана 20 годишнината од масакрот на 8-те бранители кај Тетовското село Вејце. Во чест на загинатите присутните положија свежо цвеќе, а беше поставена и спомен плоча. Представници на полицијата, армијата, сдруженија и политички партии положија цвеќе во местноста Брезовица кај Тетовското село Вејце, каде пред 20 години во масакрот животот го изгубија 8 бранители. Поставена беше и спомен плоча која ќе сведочи за нивното херојство. Притоа од организаторот Сдруженијето Одбор на бранители упатија порака до властите да не се повтори истото како и предходните години, односно плочата овој пат да биде зачувана. Воедно изразија надеж дека кога тогаш и правдата ќе биде задоволена. Се наоѓаме на местото каде на денешен ден пред во 2001 година, во време негде околу 17:45 часот, од заседна нападнати, зверски масакрирани и живи запалени 8 бранители. Припадници на безбедносните сили на Република Македонија. И тоа 4 водници од единицата за специјални намени, волци, и 4 припадници на полицијата од ОВР Битола. Овде загинаа елетни млади момчиња, спремни и самопожртвувани да го бранат и одбранат интегритетот и суверенитетот на нашата држава. Ќе чекаме трпеливо и ќе се надеваме дека еден ден, оние кои го извршија масакрот, правдата ќе ги достигне. Бранителите кои учествуваа во воениот конфликт во 2001 година порачуваат да не се повтори. Сега, кога ние ништо не можеме да стариме повеќе, освен да се пишува и да се чита преку оваа книга, во овие моменти е многу тешко да се зборува за еден ваков настан. Никогаш, се дека сме живи, овде ќе идиме и ќе шествуваме со ваква панахида. На 28 април 2001 година во Тетовско Вејце загинаа Маријан Божиновски, Кире Костадиновски, Бошко Најдовски, Илче Стојановски, Роберт Петковски, Бобан Трајковски, Миле Јаневски и Игор Костески. Невработените во Гостивар покажаа огромен интерес за користење на неповратни пари од државата за отварање на собствен бизнис. За само 3 дена, колку што трајал огласот, барање поднеле 172 лица. Во тек е селекцијата на кандидатите. Граѓаните кои немаат работа бараат чаре да си обезбедат екзистенција со помош на мерки што ги нуди државата. Во Гостивар, невработените покажале огромен интерес за користење на грантови наменети за отворање собствен бизнис. За само 3 дена, колку што траел рокот за пријавување, биле поднесени 172 барања. Службите сега ја проверуваат документацијата, пошто ќе следува селекција на кандидатите. За Гостивар, предвидено е да се доделат грантови за 90 на невработени. Тие ќе добијат по 5000 евра неповратни средства во вид на репроматериали или опрема за да разработат своја фирма. Оперативниот план предвиден од владава на Република Северна Македонија за 2021 година, дел од проективе предвидени се отворени огласиве. Најинтересантно беше мерка да самовработување со грант или со неповратни средства, во кој огласот траеше 3 дена, многу заинтересирано за 3 дена аплицирале 172 кандидати, од кои сите одговарале на прашалникот и се чекаме резултативе колку што поени добили од прашалникот и да почнат со зависи од епидемијава
да ќе се почне со обуки или ќе одите онлайн обуки, тоа накнадо ќе се видит. Останати државни мерки за кои изминатиот период фирми и невработени лица од подрачјето на Гостивар поднесувале пријави се субвенционирање на плати и практиканство. Се отвори огласот и за субвенционирање на плати, кој малку во Гостивар због технички проблеми, некој мал број на апликанти, 32 правни субјекти, и тоа е во процедура за проверат фирмиве дали се валидни за да може да користат таа мерка. Другава мерка е практиканство, во која аплицирале 102 правни субјекти за 110 практиканти. Огласо се затворил, сега се очекува за да почнеме со практиканство, со работа со практиканствиве. Според последните податоци од Агенцијата за вработување, во регионот на Гостивар заклучно со 31 март евидентирани се 10.740 невработени граѓани. Најголемиот дел од нив, над 7.260, се без или само со основно образование. На списокот невработени има и 54 магистри на наука. Министерот за економија Крешник Бектеши, вице-премиерот Артан Груби денес беа во посета на неколку компании во Гостивар, која ја заокружија на локацијата каде ќе се гради нова фабрика. Би сакал да им честитам и на собствениците, како и на управата на Алмеро, во однос на храброста што ја имале токму во време на пандемија да инвестира, што кореспондира со мерките пред оната година што ги реализиравме и дополнително новите мерки што веќе сме ги најавиле како влада и како Министерство за економија, за да им излеземе во пресред директно на вакви инвестиции, се со цел да ја зголемиме конкурентноста, иновативноста на нашите компании, а со тоа се како да креираме нови работни места, а дополнително со тоа да го зголемиме и извозот. Патот кон селото Галичник, кое важи за атрактивно планинско место за посетители, во пресред на продолжениот празничен викенд е целосно расчистен од големите снежни наноси. Увид во работите вчера изврши директорот на Центарот за управување со кризи Стојан Чангелов. Од вчера попладне патот кој од Маврово води кон Галичник е целосно прооден. Пробиени се снежни наноси кои на некои места достигнувале до 6 метри. Екипи ангажирани од јавното предпријатие Македонија Пат на расчистување работеле скоро 2 недели. Директорот на Центарот за управување со кризи Стојан Чангелов вчера изврши увид на патот додека работите на терен привршуваа. Ја пренесуваме неговата вчерашна изјава. Честитки за екипата на Македонија Пат, бидејќи од оно што можам овде да го видам, очигледно е дека патот денес ќе биде исчистен до крај и жителите, но и многобројните гости и туристи во Галичник од утре ќе можат слободно да го посетат овој преубав македонски планински бисер. Галичник е едно од најживописните македонски села. Се наоѓа на падините на Бистра во срцето на Мијачијата, на надморска височина од 1270 до 1450 метри. Местото важи за туристичка атракција поради убавата природа, автентичната архитектура и богатото културно наследство. Селото е надалеку познато по Галичката свадба, традиционална манифестација која привлекува бројни туристи и посетители од целиот свет. По ублажувањето на рестриктивните мерки, специјалистот по медицина на трудот доктор Илчо Евковски упатува апел до верниците за одговорно прославување на престојните празници во кругот на семејството. На поголема одговорност во празнувањето повикува специјалистот по медицина на трудот доктор Илчо Евковски. Во пресрет на престојните празници, тој апелира верниците да не се групираат со луѓе од други семејства. А на вчерашната владина седница, по предлог на Комисијата за заразни болести, беше одлучено да се намали полицискиот час. Истиот од денеска почнува од 21 часот. Исклучок од забраната за движење се вечерните часови помеѓу 1 и 2 мај, односно за време на верскиот празник Великден, но и вечерта помеѓу 13 и 14 мај за празникот Рамазан Байрам.
Во секоја ситуација кога е раширен широко вирусот, би требало да се придржуваме барем кон правилата кои што ги наложила државата. Во овој случај, кон сите верници, би сакал првично да им честитам предстојните празници, а во исто време да ги повикам на една поголема одговорност и доколку веќе се собираме за овие празници, бидејќи владата одлучи да дозволи нели сабота, недела да бидеме заедно со роднините до некои нормални часови, би препорачал да се бидат тие собири во помала бројка, да не бидат тие со луѓе кои што се од други семејства, да доколку може да се задржиме во својот круг на семејството. Исто за пошироки собери би препорачал виртуелно луѓето да комуницираат, сепак сме 21 век, може да се направи таа врска и преку интернет, сите да се чувствуваме дека сме заедно. Во исто време би сакал да ги повикам и властите да земат да засилат со мерките околу храмовите, да позачестат малце контролите во тие часови кога се собира народот околу црквите и џамиите, да земе да биде поприсатна полицијата како би можело да имаме повеќе ред, дисциплина, носење на маски и држење на дистанца. Престојните празници веќе втора година поред ќе се прослават во услови на пандемија, но за прв пат без поголеми рестрикции, откако минатата година за големиот христијански празник Великден имаше 4-дневен карантин. Неправдата е се поприсутна во земјава во последните 4 години, рече лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. Во врска со протестот за уставобранителите, тој додаде дека ВМРО-ДПМНЕ не поддржува насилство, туку правда. Она што јас како човек го поддржувам, а тоа е безусловна борба за правда и безусловна борба против неправдата, која што овие 4 години се присутна во Македонија. Она кое што ние го поддржуваме е правда. Никој не вели дека поддржуваме насилство. Напротив, во Македонија постои судска пракса да дел од случаевите кои што има основано сомневање дека биле политички инструирани започнуваат во повторно судење и од почеток за да се аргументираат позициите на двете страни, од едната страна на обвинителството, од другата страна на лицата кои што се обвинети. Тоа е она за кое што ние се залагаме, бидејќи ако го наблюдувате случајот за овие кои што се осудени за тероризам, и може би Македонија е единствената држава во светот со толку терористи во затвор, ќе видите дека судијата кој што ги изрече овие драконски казни е судија кој што како да полагаше усмен испит пред да стане уставен судија. А нормално од другата страна, инспираторот и нарачателот, доколку биде задоволен, таа ќе биде промовирана во уставен судија, што и се случи очигледно дека тој беше задоволен, а таа стана уставен судија. Она кое што ние го бараме е само правда, ништо повеќе, и безусловна борба против криминалот и корупцијата и неправдата. Тоа го заслужува секој еден граѓанин во Македонија. Не треба да има привилегирани групи на граѓани, не треба да има граѓани кои што ќе бидат блиски до ВМРО-ДПМНЕ, до СДСМ, ДУИ, Алтернатива, Алијанса или останатите политички партии. Едноставно, во оваа држава има честни и честити граѓани кои што го почитуваат уставот и законите, и оние кои што се криминогени луѓе, тие што се криминогени луѓе треба да одговарат. Ние за тоа се бориме. Во текот на изминатиот ден за неносење заштитни маски парично се казнете 29 лица од Тетово и 61 од Гостивар. Регистрирано е едно прекршување на полицискиот час во Тетово и 6 во Гостивар. Следуваат деталите од полицискиот билтен. Вчера околу 17 часот и 50 минути на улица Тодор Циповски Мирџан во Тетово, полициски службеници на СВР Тетово привеле двајца 20 годишници од Тетово, откако предходно во дворот на семената куќа на оваа улица физички нападнале 20 годишникот тетовско тејарце. Двајцата приведени задржани се во полициската станица Тетово за целосно расчистување и документирање на случајот, пошто ќе им бидат изготвени соодветни поднесоци. Вчера во 20 часот и 25 минути, полициски службеници од Оделенијето за внатрешни работи Гостивар лишиле од слобода 41 годишен гостиварец, кој околу 20 часот во низиниот семеен дом физички ја нападнал 61 годишната соседка, а се обидал и да изврши обљуба. Тој е задржан во полициската станица Гостивар и се расчистува и документира случајот.
вчера во 21 часот и 25 минути 33 годишникот тетовско Слатина во СВР Тетово пријавил дека на улица Линденска во Тетово бил каснат од куче скитник. Вчера вечер околу 23 часот и 10 минути во СВР Тетово пријавено е дека на улица Браќа Миладиновци во Тетово избувнал пожар во три контейнери. Со интервенција на Тетовската територијална противпожарна единица, огнот набрзо е локализиран, нема повредени лица, се расчистува случајот. Вчера од 11 до 17 часот на подрачјето на секторот за внатрешни работи Тетово спроведена е акцијска контрола на пешаци, во која биле откриени и санкционирани вкупно 43 прекршоци, 32 во Тетово и 11 во Гостивар. Најголемиот број од прекршоците, 18 во Тетово и 11 во Гостивар, се однесувале на преминување надвор од пешачки премин, а преостанатите 14 прекршоци се однесувале на непочитување на светлосни знаци. Покрај ова санкционирани били 16 други видови прекршоци, 7 во Тетово и 9 во Гостивар. Овде е крајот на регионалните вести. Ви благодарам на вниманието. Пријатно!